За вечерва имам неколку теми за разговор. Секогаш кога помислувам на нештата што треба да се случат и при тоа многу кои од нас се чувствуваат засегнати од работите што влијаат врз нашиот емоционално мисловен комплекс, издвојуваме состојби кои делуваат на еден сосема едноставен на изглед, меѓутоа по се магичен деловен начин. Меѓу нив секако би сакал да ја сврстам и вечната тема на љубовта, делејќи ја на љубов кон вечното и љубов кон себе, бидејќи ниту една љубов не може да биде поголема од таа што некој ја упатува и ја гаи за себе. Љубовта е всушност проекција во која ние како ентитети се глорифицираме себе, сместувајќи се како некој чудесен предмет во центарот на таа релација. Човек, човек. Но секако ништо не може да ја погоди возвишената љубов, која што е репетитивна и трае додека индивидуата не исчезне. Таа љубов може да го одржува системот на себе убедување и во исто време може да предизвикува чудесни облици на постоење и желба за понатамошно движење во овој прокреат и овие познати димензии. Бидејќи, ако љубовта отсутствува од некого, тоа значи дека сето она што е предвидено и пресликано како материја, повеќе нема никакво значење. Во тој дел, ништо од она што е представено низ турбуленцијата наречена живот, не може да движи колку што може да движи љубовта. Кога говорам за љубов, тука говорам за една состојба во која што некој е комплетно обседна. Љубовта е на педесталот на врвната магија. Таа има најмистериозни облици. Може да влезе во сите сфери. Сите оние фантазмогори, сите оние сказни, чувства, сето она што подразбира станување и повторно будење, сета она морничавост, сумагливост и на некој начин резервираност и горчливост што некој ја чувствува доколку има чувства, се разбира. Бидејќи во исто време меѓу нас има и такви кои што гајат чувства кои се сосема примарни. Би ги нарекол примати. Тие ентитети воопште немаат такви проблеми. За нив љубовта е категорија во која што работите се многу поедноставени. Во исто време и сексуалноста тука влегува во еден обичен контекст, примордијален, желба за пенетрација во нечие тело или некоја насушна едноставна гимнастика. Што и воопште не е лошо, се разбира, тоа е еден прекрасен спорт кој што го практикуваат скоро 7 милиарди на планета секојдневно, повеќе помалку, на таму наму и на било која точка. Но, за да проклетството биде поголемо, љубовта престојува единствено многу мал процент на човечките срца. Та е како некој напиток кој што откако еднаш ќе го вкусите, никогаш не исчезнува. Прашање е сега дали
некој може да ја најде вечната љубов. Вечната љубов кон човек не постои. Вечната љубов може да се материализира единствено кон себе, кон својата вселена и оттаму радиантно да се пренесе врз другиот, но при тоа да бидат запазени сите елементи на играта. Каква е таа игра? Тоа е игра на чувства, но исто така воедно игра на интелект и на базични сумирања на перцепциите и страстите. Тие страсти корените го менуваат нашиот живот. Понекогаш може да доведат до кобни последици, бидејќи во поголем дел од времето тие се навистина инспиративни. Кога некој твори, тој пива од тој пехар на љубовта и станува плоден. Бидејќи тој пие од изворот, тој што пие од изворот нема проблеми со креацијата. Неговите музи се секогаш на број. Не му се потребни 1 милион долари да направи нешто од ништо. Тој пак, што е врзан со самиот факт на материјата, без разлика на нејзината привлечност, станува изоран од тоа чувство на безнадежност. Бидејќи желбите никогаш не исчезнуваат, тие само растат, постојано растат и се зголемуваат. Но тоа што отсутствува е задоволството. Во тие мигови на таа среќа на успехот, да го наречеме успех, бидејќи по големија дел од човештвото, успехот го градира по тоа кој е како имоќен. Значи, никој нема да цени некој скитник на улица поради тоа што тој едноставно има добра душа. Се разбира дека ценитиот ќе биде тој што купил нов автомобил, нов iPhone или тој што има капитал. Просечниот човек никогаш не се заморува со овакви размислувања. Токму затоа додека го говорам ова, го упатувам на еден сосема мал и посе чувствителен процент од популацијата. А овој пат говорам на македонски, бидејќи знам дека добар дел од тие што ги познавам и воопште нешто ми значат, имаат прекрасни квалитети во себе. И се разбира, размислувајќи за љубовта, не можам а да не речам дека таа е исто така опасна колку и сите останати средства за убивање. Да се сетиме само на приказната за Леймон Лил или ете да отидеме малку понатаму и да се подсетиме на The Symphony Fantast од Хектор Берлиос. Сите тие приказни за смртта и љубовта водат еден совршен климакс. Целата фаталност, зашто некој би почувствувал љубов, ако таа во себе не содржи некаква екстатична изгубеност, чувство на обземеност, кое што не може да го доживеете ниту на едно друго место. Значи таа опијаност од љубовта, како никаков еликсир на существувањето и постоењето на овој дел од целата игра на постоењето на единката, е всушност рамна на сите оние алхемиски закони и магиски постулати кои што некој ќе посака да ги изичува. Изичувањето на алхемијата и магијата
podrazbira u golemi žrtvi. Ivo ne ize, nikoj ne smeje da vleguva nepripremen. Се разбира, само мало број на луѓе може да влезат во тој оган на иницијацијата. Уште помал број на луѓе можат да излезат недопрени. Самиот процес на изучување на алхемијата и на процесите на адептот се всушност толку застрашувачки и толку силни, што некој, откако ќе мине несета таа фаза на базично изучување, тој после некое време е комплетно отсутен од сето она што се нарекува живот. Во овој миг заборавот е најдобар лек. Секоја нова тајна, откако ќе биде откриена, после некое време се заборава. Тоа се случува со цел да тој што ја изучува биде заштитен. Заштитен од сите надворешни фактори кои што влијаат врз него. Мора да се запамети дека при сите тие процеси индивидуата мора да влегува со сосема чист разум. Секако користење на дополнителни стимуланси и средства, исто како и емоционална неподготвеност, може да доведе до несакани резултати. Токму затоа, што во овој случај Алфонсо Леви го истакнува, морам да го истакнам него, бидејќи тоа е пример за тоа како прав адепт, всушност изгледа, треба да биде сосема тактилен, прибран, и да функционира во совршен ред. Никако не смее да се дозволи околината да биде сведок на тие действија, што лицето што практикува некаков облик на крафт ќе биде на некој начин откриено пред нив. Не смееме да заборавиме дека тајните мораат да останат скриени, затоа и се нарекуваат тајни. Инако би биле прикажани на MTV, зарем не? Тоа е една толку моќна и силна енергија. Енергија во која што може да се повикаат сите моќи и сили. И тој некој што ги практикува тие сили, буквално може да управува со сето оно што го гледа околу себе. Не постои нешто што не може да се изведе. Не е тоа дека јас сега симулирам некаква мистериозна слика за работите или уште пострашно размислувам за некој план во кој што треба некого да заведам за да влезе во некој клуб или уште повулгарно кажано секта, бидејќи никогаш не ја глорифицирам науката за оние што се неупатени. За да некој влезе во науката, тој треба да биде многу прибран, да владее со себе, да управува со својот дух, своето тело и секогаш да биде поставен централно. Што значи тоа централно? Централното поставување значи да има моќ да избере помеѓу злото и доброто. Кога некој ќе може да го стори тоа, тој ќе владее со сето оно што му е дадено како тајна и моќ на знаењето. Доколку некој се обидува сите тие древни мистерии да ги употреби во собствена корист или со тоа да превладее со некој друг или во интерес на некој друг, тој бива веднаш осакате, треба да се размислува на консеквенциите од одавањето на тајните и употребувањето на истите наспроти остатокот од тоа што не окружува, бидејќи, уште еднаш, упозорувам,
дека консеквенциите знаат да бидат застрашувачки. Правиот адепт секогаш треба да биде настрен, повлечен, смирен и да ја очекува својата финална награда. Крајната награда е се разбира. Спојувањето со создателот и сето она што се обмислува по тој поим. Значи, враќањето кон создателот е првенствената и ултимативната цел на адептот. Не постои поголема награда од таа. Кога адептот тоа ќе го постави како примарна цел, тој повеќе нема да има никакви препреки пред него. Ништо нема да го допре. Целта на ова вечерашно раскажување, која што на некој начин го поврзувам со љубовта, е токму тоа предупредување за можните последици од игрите, кои што некои, кои што потикнати од таа желба за креирање